Во Јули битола. Јули во битола, Декември во Скопје, Пелистар во Скопје, Водна во битола, Каролина во Скопје, Елена во битола, Чкембари во Скопје, Комити во битола, Широксакак во Скопје, Дебар Мало во битола, Сонја Исмаил и Иран Штраф во Расчакар. Тоа е Стиндипа. Петок, 4 декември, пред полнаќ. Задржи здив, задржи здив.